Ноќе. Ој. Добре дојдовме во фабулозниот Вегас. Тоа што видовте пред малку е снимено одма после ова. Тоа звучи многу зона на самракот. Очигледно дека сме у Вегас. Ова е нашата мотелска соба, пошто ние немаме пари за по хотели со казина. Ама на нас никој уствари не ни брани да шетаме по хотели со казина, иако сме платиле соба у мотел, кај што може вечер да начекаме и бездомници, што се дрогираат тука, ама нема везе. Моментално идеме да го видиме, да се сликаме пред знакот што е Welcome to Fabulous Vegas. Од таму е уствари извадено првото делче од видео. И нормално чекаме жени. Интересно е да чекаш жени да се спремаат. Многу е забавно, ама ако ние сакаме жените наши да бидат убави, така и затоа мора да ги чекаме. Мислам, не дека нема да бидат убави, инаку, или? Тоа, ќе гледаме колку што можеме да го прошетаме Вегас вечерва, затоа што утре ние исто така цел ден ќе бидеме тука и ќе прошетаме колку што можеме. Ајде бе, Кике, што направи? Не велам не, многу е јако Елвис Присли да те венча. Многу. Пред ова. До сега им пееше, страшно. Тука сме! Абе, Иван, ај, свати го малку телефонот. Невада. Ние сме тука, се шеткаме во Вегас. Светлиот град. Тука не смеам да се качувам. Сум можел. Вака се, пошто се стемни, ништо не се гледа. Да снимаш со ова, сакаш? Пошто дојавме доста касно и ќе го шетаме градов денеска на вечер. Вечерва ноќе, а утре ќе го шетаме преку ден. Тоа значи дека ние ќе го шетаме два пати истиот град, само што светлиот град ќе го шетаме утре, а вечерва ќе го шетаме осветлениот град. Градов ти е GTA уживо. Значи, ама не ме заебајте што све ми поврзува на GTA, ама реално овие ствари се стварно, стварно GTA. И сега ги гледам уживо. Тука, во Лас Вегас. Пред се дојдов за да го видам ова. Каде е? А да ти ебам автобуската. Кој играл GTA San Andreas не може да ми каже дека не бил во оваа зграда. Значи во свингава пирамидава, што свети до таму. Толку свети. Можеме да влеземе таму, уствари? Да пљачкаме? Туристички водич овде. Ајде да влеземе, сигурно може. Да, ете, влагаат луѓе, ајде. Ќе влеземе во ова. Ќе влеземе. У РЛ. Мене уште не ми се верува дека влагам у створењето наречено пирамида со свинга. Не знам ни како се вика. Тука сум, Кике. Многу се радувам. Сега многу ме интересира шо има уствари унутра. Внатре си. Внатре сум. Ако некој некогаш го интересираше како изгледа тоа пирамидата внатре, изгледа вака. Изгледа фабулозно. Сигурно има и хотели и казина. Мора да има, значи, тука у продавничка да влезеш, имаш продавничка, хотел и казино. Да влезеш у провалија, имаш провалија, хотел и казино. Уствари, не е ни толку скупо тука све, само си мислат сите дека е скупо, али таман, таман се цените, искрено, за тие стандарди и све. Еј, влези да ги собере. Леле. Една мала тајна сега да ви открием. Имам влезено у фонтаната Александар Македонски, такозвана војн на коњ, да собирам парички. Тек тука као би влегол. Ајде идеме нагоре таму да видиме што има таму. Ајде. Ајде, дојди. Само што ме застана еден косок и ни понуди бесплатни соби ако дојдеме наредна година. Типот сакаше да не пимпа. Чудно. Сакам да видам што е. Што ако стиснам некој од овие, ќе се деси нешто или не, не смеам да стиснам? Сакам да стиснам ова црвено големо копче. Не. Кике па. Ти ја смени бојата? Ете ги смени. Сменив нешто. Браво си. Добре. Чекај пак. Вагабундо лайф. Еве каде ќе одиме. Не знам што е уствари со свингиве, што е толку со египетско страње. Отвори се. Треба да не однесе до казино некој овој лифт. Мислам дека во Лас Вегас има скоро исто на број казина колку што има во Гевгелија. Може во Гевгелија малце поише да има, ама и Вегас не е за потценување. Каде ќе? Не знам и не ме интересира. Ја не знам и дали смеам да снимам уопште тука. Абе, тука се пуши. Тука се пуши. Чим се пуши, ја ќе пушам. Ако се снима, ќе снима. Ако се пие, нек се пие. Само што мислам дека највероватно у казиното во Вегас немаш гага пијачка како нашите казина. Нема, они не прават толку пари, сфаќаш? Не им се исплати да даваат гага пијачка. Е, мајка ми нам вакви играла у Монте Карло на времето. Ајде играме, сакаш? Колку машини, нема ни на машински, бе. Имаш да играш у јаготки, имаш да играш у планини, имаш да играш у пикапци. Ајде, Кике, ставај ги кешовите. Некако шмука. Седнавме на Big Bang Theory, некоја ваква шо врти, и сега имаме 1 долар. Шо опции има? Cash out, ајде, дај ми пари. Добро, Кики. Доста е. Глеј, ето го, врти, врти. И сега го изгуби. Вака не ги спојува. Зашто не ни ги спои? Толку, Кике. Победивме! Битно пиво си нарачав. Ајде, ставиме уште 1 долар да види само дека игра. Си ги добивме пивата, сега може да станеме и да си ги извадиме парите. Па така ти кажи дека требало да не снимам за да добиеш. Кике, што толку доби 1 долар, вади ги, вади го! 190, тоа се скоро 2 долари. Вади ги, вади ги! Јас уште не сум почнал, јас само 1 долар стави, сега страв ми е да стиснам. Сакам да ме послужат прво, па после си ги скеширам. Пошто претходното не ми се сними, со ова со седмициве која ми се падна и не ми даде, идам уште едно ќе снимам. Дај ми, дај ми, дај ми, дај ми, дај ми, дај ми. Ми даде! Добив, Кике! Кике, јас победив, добив! Имам 100 кредити, сега имам 106. Значи, 1 долар е 100 кредити. Значи, добив колку? 0,6 центи. Добивка си е добивка, не ме интересира. Дека е таа тетката да ми даде коктел. Тетке, бе, па! Ова old school машини, кај што доле течат парички и пошто мама ми рече: „Иван, удри еден зар за мене“, ова е за мама. Со рачка, ваква old school. Идеме. Мајко, ко ти у Монте Карло што си добивала? Не сум на мајка. Извини, мамо. Тоа, дами и господа, беше пирамидата у Лас Вегас и свингата. И свингата. Свинга. Мило ми беше што... Так, да, се запознавме и... Така, утепај се ти. Ќе падне. Утепај се ти. Убаво е! Изгубивме пари, ама убаво е! Е, изгубивме. Пиевме пиво за без пари. Така да статус кво негде, да речеме. Да. Сакам да одиме таму. Кај тие замоците. Сакам конечно веќе во животот да се запознам со Алиса. Таа може да спи. Не, може да јаде, да лапа печурки, да се дрокса. Халуциногени печурки. Тие се Алиса и Snoop Dogg, што го прават тоа. И Супер Марио. И Супер Марио, еј. Да. Сега се наоѓаме на исти мост, кој оној црвениот мост што е у Чаер, само што овој, за разлика од тој, го користат луѓето. А иначе, еве, вака отприлика изгледа, малку троа повисочко, ништо посебно, светла, ти знае кале, ко кај нас за Нова година. Не знам зашто има Нью Йорк, статуата на слободата во Вегас, ама добро. Има све, Ајфелова кула, све има. Као сите градови, онака смачкани у еден. Знаеш ли зашто у Вегас има толку многу бездомници? Зашто? Што сите си ги искоцкале парите. Види, за 50% сигурно е точно. Да, другите 50 се робале у Вена. Би го спомнал Игор Џамбазов, ама он би ме тужел ако го спомнам. Батали, не го промовирам. Кога дојдовме тука со колата, нели, и оставивме кај што требаше да ја оставиме, и ги навака. Навака. Пошто носевме два пакета пуни со вода и не можевме да ги носиме у смештај двата и земавме еден и едниот го оставивме в пакет. Моментално ни се пие вода, а немаме вода у нас. Идеме на паркингот, кај што ја оставивме колата, да си ја побараме водата, дали ни е уште таму. Значи, ако е таму, си земеме по некое шише и да си го пецаме по пут. Ај, жити се нека е. Кике, тука е. Тука е. Верно не чека, ама види, некој си земал. Водичка. Послужил. Е, па да, ние уствари ја дониравме. Добро, добро дело направи. Ја дониравме водата. Дај ми вода. На ти вода. Да си знаеме за утре, тука ќе ни биде. Кај ни е водата. Кај ни е водата. Што го видовме Елвис Присли уживо, го видовме Елвис Присли уживо као пее на свадба. Сега треба да го видиме и Майкл Џексон као пее уживо. Живо! Џаксон е ти ли си? Вегас и се е можно. И после ја прашував дали травата била легална у Невада. Па види ги, сите напраени халуцинираат дека сите звезди им се живи. Мртви ви се звездите, невадчани. Невадчани. Толку уствари од денеска, пошто заглавивме у казино. Има и утре ден, ќе го видиме утре светлиот град, така беше. Вистинскиот Вегас, во вистинското светло, како што сите сме го играле на GTA. Пошто ние реално годинава и не видовме одмор, и ако у случај не успееме да отидеме на било која плажа, било каде, барем да си искористиме базен. Ништо од вода годинава, само ноџиња ќе си жбрцкаме. Едина работа што не ја тестирав на GoPro. Waterproof? Да, ако ова го гледате, тоа значи дека работи. Јајцата. Ми се скршија јајцата, сега што ќе јадам? Искочивме да си го видиме ние Вегас дење, што ја верувам дека многу повише ќе ми се свиѓа отколку што ми се свиѓаше ноќе. А ми се свиѓаше ноќе, што сега ќе ми бучи ова возов? Да има воз. Иде у Вис. А, јапанциве дојдоа и изнаправија све. И конечно да си го видам мојот омилен објект и дење, исто како што си го гледав на времето. Иначе, она онаму што го гледате у ептен далечината, тоа е кулата на Трамп, на Доналд Трамп. Ако некогаш сте го гледале она шоуто, како се викаше бе тоа шоуто? Нема врска. Ако некогаш сте го гледале тоа неговото шоу, е таму снимано у таа кула. Ете, влеговме, само уште не влеговме, ама почнавме да влегуваме. Кај Алиса, да се запознаеме со Алиса. Таму е него мачорот. Dick's Last Resort, нешто. Значи, последниот спас на куров. Не знам, насекаде има вакви кулички, не знам кај тачно. Абе, Кики, ова е патот за целото, насекаде кај што сакаме да одиме. Ајде, ајде, види го како е. Мирисни. Не стварно мирис. Прекрасен ми е прдежот. Ете, како што кажав, има казино, нормално. И така, убаво за гледање. Ова се замоци на некои војни викинзи во минатото кои што биле. Пошто не ќе ме пада за глава у Кике. Пошто не ќе ме пада за глава у казино. Дојдов само да ќе се провртам, ќе испушам една цигара и си идеме, може. Седнавме на рулет за да си изгагаме пијачка. Таа ни запиша нарачки, сега треба да дојде да ни донеси да си идеме, тоа е тоа. Што е, ќе ме запросуваш или што? А. Се ожениш со мене? Да. Ајде, земени сме. Ајде. Се земавме у Вегас, значи тоа е, таа обврска ја завршивме, готово, кај прстен, дај прст. Земени сме. Еве, гледаш слики? Гледаш слики? Еве од нашите слики. Одма ги испринта. Одма. Ајде, кој сака да купува слики? Ајде, за кумот и сваќата, ајде. Ај, не мора они да не зимаат. Кои се они, бе? Кои се они да кажат дека ние сме земени? Нема. Ние треба да кажеме дека сме земени. Земени сме. Еве, седни на ова тука. Потпиши се. Потпиши се тука дека сме земени. Муж и жена, некој си оставил песпи. Пиши тука. Иван и Христина земени. Имаш Иван Ајнштајн, Христина Ајнштајн. Така ќе го земеш презимето, така? Или сакаш Кике Цветче Ајнштајн? Готово. Земени сме. Земени, хора. Готово, официјално е. Ајде, нека продолжи са музиката. Океј, океј, готово. Ајде, ајде. Ајде сега венчани да продолжиме со нашата прошетка низ Лаза Вега. Влегов во мојот рај. На пикачувци. Влегов во светот на аркејдс и не ми се искача од тука. Сакам се да играм. Дајте Фрут Нинџа има, гледаш? Ајде да играме. Не, дај ми нешто од што можам да добијам. Неќам вакви од што можам да изгубам. Ете сме, влеговме во замокот. Кај е Алиса? Зашо па Алиса? Па само Алиса ли има замок? Алиса не ни има замок. Не знам кој да барам, мора некој да барам. Шо мајка барам? Тука Турците во турско ропство се пукале со Русите и со Американци. Убаво е, се чувствувам како во Луна парк. Па види, озбилно влагаш у вакви некои замоци и после имаш такво ролер коустер, и имаш некоја статуа што не треба да биде тука. Значи, буквално исто како у Луна парк. Имаш се што не ти треба. А, да, баш ке Ейфелова кула има. Не мора ни у Париз да идеме. Иако сме биле, нели? Само на аеродром, but still counts, така. Види каде се наоѓаш, Кики. Види. Супер красно е. Знаеш ли што е уствари добрата работа? Што барем нема да трошиме пари да идеме у Њу Йорк. Тачно. Си го видовме тука и готово. Доста ни е. Што иначе друго ќе, ама не, реално, што друго имаш таму да видиш? Освен ова, што и да. Си ги имаме, тие што ослободиле у Крушево, ослободување на Скопје. Што ме боли кур мене за ослободување на Њу Йорк? One, Eminem two, Eminem three, Eminem милион, Eminem. Eminem. Не, не. Замисли да треба да патиш и да си избираш од сите овие. Замисли да треба да избереш едно. Види колку многу ги има. Човече, цел ѕид е со вакви. Цел ѕид е со такви на точење. Погледни. Да си брцнам рука во ова кантава кај што истураат да си земам. Леле, човече. Нема да си брцнеш рака и нема ништо ти да земеш, затоа што си сиромашен. Ха. Замина добро, ама зашто не го фати? Сакаш да земеш? Па не знам дали смее. Па не знам ни јас. Ајде, точи. Доста е, многу е, Кике. Не е многу прекрасно. Прекрасно и скапо. Ако јас ќе го купам, нема да се коцкам, ќе си купам тоа. Ете така. Имам да паднат едни, ајде да си ги земеме. Да, ама ќе ни наплатат поише. Има нормално уста да си ги земеме. А, добра идеја. Нараво учение од Вегас. Не се коцкајте, купувајте M&M. А пиеме по еден M&M. Живели. Сега ќе ти го викнам тато. Види му и фацата како задоволен е, а тато може да те претква. Татко ми, татко ми кога ќе прдне, сите умираат околу него. Шо, дојдовме тука фамилиарно да се другираме. Дојдовме да гледаме филм. Пак за M&M-ите, уште сме кај M&M-ите, да. Леле, каква си. И ти? Во оваа кола M&M-овците се дркаат. Еј, па има и нагоре да се качиш. Сакам тука. Добар ти е рајдов, мачко. Ова моментално што се наоѓаме во лифтов е Кока-кола шише. Надвор ова целово. Ова и онаму горе пишува Кока-кола. И онаа тапата. Во Кока-кола шише сме. Алтернативни уметности. Каков хард рок, човече. Само тврд рок. Само тврд рок. Види? Иначе, а да, за нас има кури. Нека се јебат. Заборив да кажам на која улица се наоѓаме. Ја ќе кажам дека се наоѓаме на Стрип. Зашто се вика Стрип? За таа стриптизети има, бе. Тоа ништо не ви значи неверојатно, али ќе ви значи тоа што на оваа улица уствари е убиен Тупак. Со не знам зашто се смеам за ова, пошто ја многу го сакам Тупак и ми е многу криво што е мртов. Ама од кај знаеш, може сега да беше жив ќе правеше трап. Замисли како тоа би звучало. I see no changes. Wake up in the morning and ask yourself. Ребе, овие нека се јебат, види, не следат, сакаат да ме ќарат. Ние сме тука, се шеткаме по Стрипот. Стрипот е гол. Стрипот има курви, Стрипот. А курвите имаат сида. Фанта Македонија, да си направите ваква Фанта манго. Добра е, многу е убава. Влагаш ова, имаш звуци на џунгла. Јако е. Она кога рандом бик е поагилен од тебе. Едно незгодно да ти падне. Се раздени. Се раздени. Види го какво е. Еве ти охридска куќа. Иначе ова горе вештачко небо, леле. Леле колку се истриповме. Значи тука имаш џамија у Охрид. Леле колку е убаво. Леле. Не, многу, многу се истриповме кога влеговме у овој предел на трговски општи. Не. И навака си имаш турска чаршија, нели? Имаме дрвоцевици. Леле, врне тука. Леле, не ми се верува. Еве го грми. Леле, колку е јако, човече! Зашто е ова направено? И ти кажува тачно временска прогноза. Од понеделник до четврток има бура. Само не знам од каде врне. А, има бе онакви. Е, не ги дупчиња. Е, па таму врне бе, Кике, сите облаци имаат вакви дупчиња и така врне. Сега ми е јасно како настанал дождот. Еве и тука има парички, ајде, влагај. Влагај, збирај, бегај. Тепо куче. Многу ми е убаво место. Најболи трговски сега што го видовме и по грешка влеговме тука. Не знам зашто влеговме. WC да бараме влеговме. Личи на вистинско, ама не личи на вистинско. Ко да си на булевар. Wait, what? Еј, кула. После ќе ми кажат, не знаеле кај е Македонија. Значи, мора ли се да биде волку кул, за се да мора да снимам, за да ги правам ова влоговиве 100 сати? Стварно не е фер. Дај нека не биде све волку кул. Да, еве Кике мора да ја снимам, пошто е многу кул, види ја. Ги носи сите кеси. Не ме мразете, феминистки. Еве, можам цел ден да те гледам како возиш по тоа. Цел ден. Еве го тоа Паризот. Мој Вегас е лепши од Паризот. Ич не се оригинални, бе, ич не се, значи, убаво е све, а да влезеш во изгубено најдено и да сите ствари таму нафрлани, најди си го твоето шо е. И триумфалната од нас ја украдоа. Ајфеловата од Париз, триумфалната од нас. Кој пречекуваат они? Вегаскјани? Кога ќе освојат ракомет, ништо не освојуваат. Вегаскјани не знаат, невадчани не знаат ништо спортови да играат. Македонскиот спорт е најдобар од сите спортови, најразвиен спорт. Song, let me sing forevermore and adore. In other words, please be true. In other words, I love. You, and I'm proud to be an American, and God bless the USA. Уметност, стај фишеци на сред улица. Види ја фонтаничка, ба како тече под зидови, сонце. Сакам да ја пипнам. Мокра е. Види сам. Нели е мокра? Ете го, имаш и мостот у Сан Франциско, овој. Golden Gate. Golden Gate. Џабе резервиравме ние у Сан Франциско да идеме. Ај, не идеме. Ајде, откажи. Мењај, мењај картата за летот. Толку од нашето вегасење. Сега се гасиме. О, ви благодарам што гледавте ова видео и, нели, ако ви се допадна, ставете лајк, ако сакате уште видео, ставете сабскрајб. Е, јадете M&M! Мене ме! Да, тоа, ние се гасиме, идеме да јадеме M&M. Фала ви многу што го гледавте ова видео, другари, се гледаме за брзо, чао, чао.